задолжи, не можеше да ги врати долговите заради тоа што секоја тура политичари беше полоша од таа претходната и земјата потона на дното. Море го проби и тоа дно и отиде на тоа дно под тоа дно, а долговите останаа кај извршителите, тие божествени суштества, тие суштества од рајот симнати на земјата, да не спасат од нашата сиромаштија, тоест да ни ги доземат и тие малце пари што ни останале. А можеби и ќе ги вратевме, да не им нафукаа нереални трошоци, камати, казнени камати, услуги за баба му на адвокатот, тетка му на нотар, од ланскиот снег и хартијата за принтер и мораме да плаќаме суми неколку пати поголеми од долгот. Па тоа не може да го плати ни Рашко од мекиците, а не обичниот народ со сувиот леб. И така ја заглавија цела држава и стопанство, а тие се водат како најпрофитабилни фирми во Македонија, нешто како овие кладилнициве, казинава и